Големиот корупциски скандал во ИПАРД агенцијата добива пошироки размери. Освен што е загрозена помошта од 128 милиони евра од Европската Унија, денеска откриваме и информации кои се доставени до нас за директни врски со највисоките структури во Министерството за земјоделство. Меѓу петмина осомничени во случајот се наоѓа и Јасмина Костадинова. Таа е поранешна посебна советничка на Цветан Трипуновски, назначена токму во моментот кога тој ја превзема функцијата дополнителен заменик министер за земјоделство. Денес, соработничката на Трифуновски е вработена во Министерство за земјоделство, за финансиски прашања во Управата за водостопанство. Од тоа произлегува јасно прашање. Како може министерот Трипуновски да тврди дека нема никаква врска во случајот?